Колку треба основачен стартап да се плаќа самиот себе си? Ау, Ич. Ич, како ќе живе? Тоа сакам да го видам, Ич. Значи, јас сакам да знам као инвеститор дека ти нема да ги трошиш моите пари за да имаш лайфстайл, да си играш фаундер. Тоа не може да го прави преку компани експенсис? Ама си има тука, за шо можеш да дорушиш пари? The moment you get funded, the moment you get fucked. А шо се случува со моментот на too many chefs in the kitchen? Ако има 10 тангел инвеститори. Не, па сите ќе сидат под една капа, со репрезентатив.